da neizmerno mu pripađa, samo na Allah dželle dželaluhu, gospodarot i vladarot na site svetovi, salat i selam mu pripađa na našeg pejgambera milenik Muhammed ibn Abdillah sallallahu alaihi wa sallam, mir i spas vrz njego, vrz njegova familija, ashabi, tabiin i site sljedbenici koji vo dobro го следат, го следеле и ќе го следат до јаумот дин, до денот на пресметката. Аллах Джелле Джелалуху во својата возвишена книга Куран Азимушан не поучува дека «Валиллахи л-асмаул хусна», дека Аллах Азза ва Джел има своји 99 убави имиња. Фадао биха и со тие имиња повикувајте го, со тие имиња упатувајте му дова на Аллах Джелле Джелалуху. Колиду Аллах Абиду Рахман, ејема тадао фалаху л-асмау л-хусна. Дали ќе го повикаш Аллах со името о Аллах или о Рахман, со кој да го повикаш, Аллах те слуша и то има прекрасни убави имиња. Аллахови имиња, тие се истовремено и својства на Аллах Джелле Джелалуху. Ако ние за некоја личност викаме ваше височество, екселенција, професор, доктор, магистер, филан ибн филан, го опишуваме со 5 титули изгора, тогаш како да го опишаме нашиот господар Аллах Джелле Джелалуху, кој е заслужен за ова сонце што не грее, за овој воздух што го дишиме и за оваа земја по која ние газиме. И затоа познавањето на овие Аллахови имиња е причина за човекот да го зголеми својот иман и вера во Аллах Джелле Джелалуху. Кога човекот ќе научи дека едно од Аллахови имиња е Ар-Разак, Аллах е овој кој дава риск, тогаш ќе биде смирен, не му ќе му простане само да работи, да се труди, а рискот ќе му го пушти Аллах. Кога човекот ќе прочита Аллахово име, Ал-Мухи Вал-Мумит, оној кој дава живот и оној кој дава смрт, тога човекот ќе му биде јасно и ќе биде свесен дека човек, ниту доктор, може да му даде некому живот, тој може само да помогне. Едно име кое денеска сакаме посебно да се осврнеме е името, тие се всушност три имиња, кои потекнуваат од исти извор. Ал-Кадир, кој во Куран се спомнува 12 пати. Ал-Кадир, на форма Ал-Фаил, а таа форма Ал-Мубалега, форма на возвишеност. Ал-Кадир, кој се спомнува во Куран 45 пати. И Ал-Муктедир, кој во Куран се спомнува 4 пати. Сите овие три Аллахови имиња, Ал-Кадир, Ал-Кадир и Ал-Муктедир, сите имаат извор, како што вели Ибн Каумил Джаузи, сите имаат извор од кудрет, од сила, од моќ, од способност, од власт. А тоа е Аллах Джелле Джелалуху. Видејќи Аллах Джелле Джелалуху 45 места во Куран Азимушан, спомнува Инна Аллаха аля кулли шејн кадир, и на вистина Аллах е силен и кадар и моќен за се. Кои се главните работи кои можеме да ги излечеме и поучиме кога ќе бидеме свесни дека Аллах Джелле Джелалуху е кадир, Аллах е моќен? Во Куран Аллах Джелле Джелалуху вели لَوْ شَاءَ اللَّهُ لَبَسَطَ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ. Ако Аллах сака, а може, тој е кадир, тој е кадар да ги направи сите луѓе богати. Валеу ша Аллаху, да Аллах сака, ќе ги направи сите луѓе на оваа земја мукмини муслимани. Меѓутоа, тоа е ираде, сакање, меѓутоа, Аллах Джелле Джелалуху, луѓето ги остава на патоказ, да тие самите изберат, пуштајќи им книги и пејгамбери, да самите го изберат патот. А тој е моќен тоа да го направи и нема дилема во Аллаховата моќ и во Аллаховата сила.
زتوا بالمثال يقتدي المقال رابي تبيكات سوبريمر سيبوي أسنوا نشتتا سوبريمر سيبوي أسنوا ربطتا كاجو دان شيخ وتجيبت بويمة محمود المصري أبو محمود المصري أبو أمار كاجو بريمر koji se slučilo u Egipet, to ne primjer od davna, toku primjer v ovoj vek, primjer v ovoj nekoliko nazad, nekoliko godini, primjer na 21. vek, deka Allah Jalla Jalaluhu dava primjeri, pouki, lekciji v narod, među luđe, za onih koji imat razum, da zemat pouka, a onih koji se zapečateni, koji Allah gi zapečatil, khatam Allahu ala kulubihim, oni koji Allah im bi zapečatil nivni srca, nivni uši, nivni od vid, togaš se vao na lehim enzartahom. Nema da koristi da li će gi opomenuvaš ili nema da gi opomenuvaš, fahum la yu'minun, ti je nema da veruvat. Kažuva šejh Mahmud al-Misri Abu Ammar, deka v Egipet imala nekoja mnogo bogata, ugledna aristokratska familija, koja imala golemo bogatstvo, богата и раскушна куча. Во такви големи кучи обично богаташите земаат слугинки, помошнички, кои ќе им чистат, кои ќе им прават јадење, кои ќе го гледуваат нивниот парк и слично. И таква беше судбината на една девојка многу, многу сиромашна. Кога незиниот татко слушна дека таа фамилија бара помошничка, бара слугинка, да им чисти, да им купува потребни работи и слично. Ја зеда овој татко сиромашен и ја однесе неговата черка да работи во оваа фамилија. Таа не беше куча за живење, таа беше куча на пекол, куча на джехеннем, на узубилла. Бидејќи, во куча во која има рахмет, во која има ималост, милост, куча во која има намаз, во која има ибадет, куча во која се почитува по стариот, домачинот, стопанот, куча во која се знае кој е свекор, кој е свекрва, кој е снаа, кој е син, која е зова, во таа куча мора да има рахмет. И во таа куча, е дженнет. Она куча во која не се знае кој јаде, кој пие, кој командува, таа куча е джехеннем, бидејќи стално има кавга, има неслога, има расправи и слично. Ова девојка отиде да работи во таа куча по наредба на татко. И тоа за многу, многу ефтини пари. За многу ефтина плата. Меѓутоа, газдите на оваа куќа, богаташите, беа немилосрдни, беа безмилосни, без срце, без чувства, без емоции. Почнаа да малтретираат на оваа кутра девојка, да ја тераат да работи тешки работи, да стие на плочки, на земја, да ја даваат само стар, исушен, корклив леб. Дури, почнај да малтретираат и да утираат. Толку време ова девојка дури имаше надеж дека незиниот брат кој работел во Јордан дека ќе дојде еден ден и ќе ја спаси, меѓутоа и незиниот брат ќе погине и таа ќе изгуби секоја надеж за незин спас. И така ќе биде постојано малтретирана и утирана, дури утирана по глава до тој степен што постепено почнува да го губи видот, да гледа. Дури која ќе оди во продавница, ќе помагаат останатите луѓе или муштерии, ќе помагаат да ги земе предметите што сака да ги купи. И кога веќе целосно го изгуби видот, овие богаташи ја истераа од куча. Ја истераа, ја избркаа на улица и таа слепо денши од куча на куча, ја зедоа луѓето и ја однесоа во сиропиталиште или во куча за такви луѓе, бездомници, луѓе кои нема што да јадат и да пијат и да се издржуваат. Е, од тука почнува Аллаховата казна. Ова богата фамилија имаше два сина. Се оженија. Се ожени големиот син и му се роди. Веднаш што му се роди, се роди слепо. Не гледа, одмах газдарицата почна да сваќа да не ова казна од тоа што го правев. Слепо, а тие во фамилија нема никој слеп да се рече дека е тоа генетски или наследно. Па почна да го тера
на синот и знаата да родат друго. Меѓутоа синот беше уплашен. Меѓутоа пак остана бремена и роди повторно дете кое гледаше. Меѓутоа послеш само 6 месеци и тоа почна да го губи видот и ослепе. Тогаш свати дека тоа е казна и дека тоа е одмазда од Аллах Џелле Џелалуху. Инна Аллаха јудафиу анил лезина амену. На вистина Аллах ќе ги штити беспомошните. Они кои немаат сила и моќ да се тужат, одат по судови, да барат правда. Кои го имаат само Аллах Џелле Џелалуху. И кои барат помош само од Аллах Џелле Џелалуху. Па отиде после 10 години од како е избркала од куќа, отиде да бара од место на место, од улица во улица, се додека најде таа слепа девојка која таа беше причина да ја ослепе. Па почна таа газдарица да плаче, да ја пакнува и да бара халал од неа и да ја моли по секоја цена да дојде во незината куќа покрај тие две внучиња слепи да ја гледа и неа на крајот та прифати. Инна Аллаха ала кулли шејин кадир. На вистина Аллах кадар и мочен за све. Волакин нактара наси ла јалемун. Меѓутоа многу луѓе не се свесни, многу луѓе не се убедени, како што вели Аллах Џелле Џелалуху, кул хуа ал-кадиру ала ан јабаса алейкум азабен мин фоукикум ва мин тахти арџуликум. И речи им Мухаммеде, речи им Аллах кадар силен, мочен, способен да ја пушти казна и од над вас, од небо, силен дошт, камења од небо, ومن تحت ارجلكم يوت под вашите нозе, од под вашите нозе да ви пушти Аллах Џелле Џелалуху казна, да ја нареди нова земја да се отвори, да ве готне, ау јелбисекум шија, и Аллах да дозволи меѓу вас самите себе си да крвопролевате. Па затоа Аллах Џелле Џелалуху во сура Јасин вели: ау леса лези халака самавати вал арда бикадир. Зарем оној кој го создаде небото, небесата и оној кој ја создаде земјата, зарем тој не е кадар, зарем тој не е мочен да ги оживе умрените, да секој од нас го оживе и разговара со него и полага рачун, е јахлука мислехум, зарем Аллах не е мочен да создаде повторно, бела ваху ал халлакул алим, тој е навистина мочен и силен. Нему му е доволно само да рече кун, фе кун, биди и тоа и ќе биде. Затоа го молиме Аллах Џелле Џелалуху да не упати во оваа возвишена Аллахова вера, во изучување, студирање на Аллаховите имиња и работење според нивното значење. Го молиме Аллах Џелле Џелалуху кој е кадар, кој е силен и мочен и способен, Аллах Џелле Џелалуху да ја забрза победата на исламот, да им помогне на сите муслимани ширум свет да се спасат од злото на душманот, од злото на оние кои сеат немир и пролеваат крв. Го молам Аллах Џелле Џелалуху да ги направи кабул и макбул наши дела. Аллах Џелле Џелалуху оние кои имат мака да им отргне, оние кои имат болка да ги излечи, оние кои се умрени да им се смилува, да ни дозволи да умреме со шехадет во уста и на судниот ден да видиме проживеани во друштво со Мухамеда саллаллаху таала عليه وسلم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور.